Се зголемува бројот на екипи кои ќе учествуваат во новата сезона од Третата македонска фудбалска лига Исток. Минатата сезона во овој третолигашки регион настапуваа девет екипи. Вардарскиот Богданци стана шампион минатата сезона и се пласираше во Втората македонска фудбалска лига, а годинава бројот се зголеми на 12 екипи, односно ќе настапуваат нови четири екипи. Осум од минатата сезона плус четири нови. Организациски се подига Трета лига Исток на повисоко ниво, интересот за натпреварување е поголем, а се подобрува инфраструктурата на стадионите во Трета лига Исток. Во новата натпреварувачка сезона 2024-2025 во Трета лига Исток ќе настапуваат некогашниот второлигаш Слога од Виница, Тиверија од Струмица, Дојранско езеро Дојран, Овче поле од Свети Николе, Ударник од Валандовско Пирава, Рудар од Пробиштип, Малеш од Берово и екипата на Карпинци од општина Карпинци, кои минатата сезона настапуваа во Трета лига Исток. Дополнително, во новата сезона ќе настапува шампионот на Општинската фудбалска лига во Кочани, екипата на Светлост од Зрновци. На фудбалската карта се враќа Брегалница од Делчево и некогашниот прволигаш кој играше квалификации за Европа, екипата на Турново од Струмичко Турново, а ќе настапува екипата на Граничар Спорт од Ново Коњарево од општина Ново Село. Во следниот период ќе биде познато и кога ќе започне новата сезона од Третата македонска фудбалска лига, каде во секое коло ќе се играат по шест натпревари, а конкуренцијата за првото место и баражот за Втората македонска фудбалска лига се зголемува.